Илиада от Хомер. Илиадата е съставена от 24 пеения, къде са опишани последните 51 ден от Троянската война. Поводът за войната е грабнуванието на убавата Елена от страна на троянците – Парис. Ова е опишано в митот за Златното ябълко. А причина за войната е големото богатство на градот Троя, што било примамливо за ахайците. Троянската война, која траела веќе 10 години, ја започнале Агамемнон, Менелай, Ахил, Одисей и други ахајски водачи за да се одмаздат за грабнувањето на Елена. И боговите се вклучени и поделени меѓу завојуваните страни. Мотивот за случувањата во Илијадата е Ахиловиот гнев, предизвикан од кавгата со Агамемнон. Ахил го советувал Агамемнон да ја врати заробената Хрисеида, зашто само така Аполон ќе спречи чумата да ги убива ахајските војници. Во првото пеење, на почетокот од епопејата, е прикажана кавгата меѓу Ахил и Агамемнон заради робинките. Агамемнон ја грабнал робинката Хрисеида, која Ахил бара да ја врати, бидејќи боговите биле против тоа грабнување. Агамемнон им се повинува на боговите, но не и на Ахил. Затоа, за возврат му ја зема робинката на Ахил Брисеида. Навреден од ваквата постапка на Агамемнон, Ахил одбива понатаму да се бори. Оди кај мајка му, Тетида, морската божица, од која бара помош во осветата кон Агамемнон. Тетида го замолува Зевс за помош, па тој му се појавува во сон на Агамемнон и го подбуцнува да војува. Агамемнон, поттикнат од сонот, е убеден дека ќе успее да победи, па поаѓа во бој. Одисеј му помага да ги повикаат воините во решавачка битка. Во третото пеење, кралот на Троја, Пријам, ја повикува крај себе Елена од високите бедеми на градот, таа да му ги покажува ахајските херои. Во ова пеење се одигрува двобојот меѓу Парис и Менелај за на тој начин да ја решат војната. Менелај е многу посилен од Парис, но Афродита го заштитува Парис и го одведува далеко од бојното поле. Агамемнон, сметајќи се за победник, бара да му ја вратат Елена. Во четвртото пеење, боговите не сакаат војната да престане и ахајците да си одат со празни раце. Па затоа Пандар ја прекинува спогодбата и го погодува Менелај со стрела. Жестокиот бој меѓу ахајците и троянците продолжува. Тој се одвива надвор од зидините на Троја во меѓусебни двобој. Бидејќи најголемиот јунак, Ахил, не војува, со својата храброст се истакнуваат многумина, но особено Диомед. Во шестото пеење во Троја, Хектор го укорува Парис дека уживе и седи покрај Елена наместо да ги предводи троянците во борба. Оваа песна е полна со лирски елементи, бидејќи ја прикажува разделбата на Хектор од жена му Андромаха. Таа го моли да остане, но неговата честност и чувството на долг кон својот народ не го поколебуваат. Тој жали што ќе го напушти семејството и ги моли боговите да му даруваат на неговиот единствен син, Астианакт, многу сила, а Андромаха да го чува и одгледува. Изморени од борбата, Хектор предлага војната да ја завршат со двобој. Ахајците се плашат од силниот и решителен Хектор, но мудриот Нестор ќе ги убеди дека тоа е најдобро решение. Се пријавуваат многу доброволци со жребка е избран Ајант. Двобојот меѓу Хектор и Ајант трае цел ден и завршува без победник, а вечерта си разменуваат скапоцени дарови и се разделуваат. Троянците го засилуваат нападот и го заобиколуваат логорот на ахајците. Планираат утредента да им ги запалат корабите што би значало збогување со татковината. За ахајците ноќта е бесона и се соочуваат со тешкиот пораз. Нестор го укорува Агамемнон за кавгата со Ахил. Сваќајќи дека без него ќе бидат поразени, Агамемнон ја признава грешката и праќа тројца гласници да го помолат Ахил за прошка. Но гордиот Ахил ги одбива. Ахајците стануваат уште позагрижени. Одисеј и Диомед успеваат да влезат во непријателскиот логор и да дознаат какви им се силите и позициите. Утрото во жестока битка со својата храброст се истакнува Агамемнон, но му ја повредуваат раката и тој бега со својата двоколка, а по него и сите ахајци. Ахил се загрижува зашто бојот се развива во полза на троянците, но не сака да попушти во својата одлука да не учествува во борбите.
Во 12-тото пеење е представена една симболична слика. На небото се појавува орел со змија во канџите, што значело дека тројанците ќе настрадаат во битката. Без разлика на пророштвото, Хектор продолжува со битката, ги пробива портите на Ахајскиот логор, а тие во паника бегаат кон корабите. Зевс е задоволен од развојот на настаните и се повлекува на планината Ида, убеден дека тројанците ќе победат. Тоа го искористува Посейдон, богот на морето, се вмешува и им помага на ахајците. Хектор ги повикува тројанците да ги нападнат корабите и така да ја завршат војната. Во одбрана на корабите се вклучува дури и стариот Нестор. Ајант успева да го погоди Хектор со голем камен и тој паѓа во безсознание. Тројанците го бранат неговото тело и со двоколка го пренесуваат во Троја. Сонот, послушувајќи ја молбата од Хера, го успива Зевс за да не види дека боговите се вмешуваат и им помагаат на ахајците. Зевс се буди и е гневен поради повторното напредување на ахајците. Тој не сака да го прекрши ветувањето што ја го дал на Тетида, па затоа тројанците повторно напаѓаат. Во 16-тото пеење Патрокло, најблискиот братучет и другар на Ахил, ја зема неговата обружба, целата опрема за глава, тело, нозе, штит и оружје, и се бори, представувајќи се како Ахил. Тој го предизвикува Хектор на двобој. Хектор, верувајќи дека е тоа Ахил, жестоко се бори, го убива и ја зема неговата обружба. Ахил го оплакува убиениот Патрокло и повторно бара помош и сила од мајка си за да го освети својот најблизок пријател. Се заколнува дека ќе го убие Хектор. Во 19-тото пеење Ахил и Агамемнон се помируваат, му се враќа и робинката Брисеида, а Ахил ја облекува новата обружба која му ја направил богот Хефест и се подготвува за борба. Откако Ахил се вклучува во борба, Зевс им дозволува на боговите да се вмешаат. Борбата се разгорува, Ахил ги гони и сече тројанците што бегаат. Реката Скамандер се обоила во црвено од крвта и се преполнила од трупови. Боговите, активно учествувајќи и помагајќи им секој на своите миленици, се скарали меѓу себе. По кавгата, боговите се повлекуваат на Олимп, освен Аполон, кој останува да го заштитува градот Троја. Хектор е подготвен за борба, но кога го здогледал Ахил, кога мислил дека веќе го убил, го фаќа паника и бега. Но Ахил го стигнува и по кратка борба го убива. За одмаздата да биде уште посилна, тој го врзува безживотното Хекторово тело за својата двоколка и така трипати ги обиколува бедемите на Троја. Во 23-тото пеење, ахајците ликуваат и му оддаваат почести на Патрокловото тело, а од Троја се слушаат лелеци и плач. Боговите не дозволуваат телото на Хектор да се распадне. Пријам со многу дарови оди кај Ахил да го моли за телото на својот син. Ахил попушта и ги прекинува борбите 12 дена, колку што биле потребни за оплакување и закупување на Хектор со сите почести. Тоа е крајот на Илијадата. Но смртта на Хектор не значи и крај на војната. Дури со смртта на Ахил, кој бил прострелан во петата од стрелата на Парис, не завршува војната. Со итрината на Одисеј, тројанскиот конј, ахајците влегле во Троја, ги убиле сите мажи, го запалиле градот и така конечно завршила 10-годишната тројанска војната.